Дали ХИВ се добива од бакнеж? Дали мажите и жените имаат исти права? За да постои сексуално вознемирување, дали мора да ме допре? Кога е вистинското време за прв сексуален однос? Дали има ХИВ во протоколот? Инфекциите поминуваат сами од себе? Ми смеваат на училиште поради изгледот. Има ли некој да ме слушна? Каде да пријавам булинг? Како правилно се става кондом? Како да препознам сексуално вознемирување? Ако девојката била облечена провокативно, тогаш сама си го барала? Каде да се обратам? Вистинското место за разјаснување на оваа бура од прашања и дилеми е училиштето. Информацијата значи здравје. Училиштето е вистинското место за сексуална писменост.